3500 осуданици чекаат да влезат во затвор. Дел од експертите сметаат дека треба да се применува законот за пробација со кој наместо директни изрекувања казни на затвор да се понудат алтернативни мерки. Фаза на исчекување да прием во затворите е околу 3500 луѓе севкупно. Мислам дека пробацијата е долготрајно решение, не е адхок решение, меѓутоа сепак оставам за амнестијата одлучуваат други повисоки структури и владата. Судиите се на ставот дека се потребни дополнителни обуки за судиите од другите градови за да можат да се запознаат подетално за примена на алтернативните мерки. Предпоставувам дека не се доволно запознаени со моментите што значи да се изрече заштитна мерка, мерка на заштита надзор, ова што претходно го кажав за случајот со напад на службено лице и дека би требало можеби поголема обука за тие суди да знаат дека навистина и не се постигнува целта со краткотрајни мерки затвори. Додека директорот на управата за извршување на санкции уверува дека состојбата е значително променета во Идризово, Народниот правобранител во своите извештаи нотира субстандардни услови, немање на соодветни лекарски третмани на затворениците.